По секоја есенска и зимска сезона, овој главен пат кој минува низ Кичево е многу оштетен и има многобројни дупки. Во текот на врнежливо време покриен е со вода, предизвикувајќи пукнатини на асфалтот, со што состојбата станува уште полоша. Иако често се прават делумни интервенции за пополнување на дупките, ваквите решенија се краткорочни, бидејќи оштетените делови повторно брзо се појавуваат. Ndodhemi në rrugën magjistrale e cila kalon përmes Kërçovës. Kjo rrugë magjistrale lidh shumë qytete të Maqedonisë së Veriut. Megjithatë, në këtë rrugë e cila është shumë e frekuentuar, janë hapur disa gropa dhe kjo përbën rrezik për veturat të cilat lëvizin në këtë rrugë. Јавното претпријатие за одржување и заштита на магистрални и регионални патишта е одговорно за овој патен правец и негово одржување. ТВ21 контактираше со ова претпријатие, од каде ни рекоа дека не е предвиден буџет за реконструкција на овој патен правец. Делот на магистралниот пат за кој зборувате не е предвиден за реконструкција годинава. Ќе остане за следната година, бидејќи има патишта кои се поприоритетни, но постои можност тоа да се случи со ребалансот на буџетот, треба да ја видиме фактичката состојба и потоа да одлучиме. Во слична состојба се и други државни патишта кои бараат одржување речиси секоја година, бидејќи во спротивно стануваат опасни за сообраќајниот тек на возилата.